Откупениот зеленчук да се испаќа во рок од 15 до 30 дена бараат градинарите од Струмичко во пресрет на новата производствена сезона. Освен тоа, државата да ги контролира дали и колку трговците се бонитетни за навреме на исплата на откупените количини, бидејќи според нив на терен се уште има неисплатено производство од минатата година. Тај рок намалена исплата за да побрзо и добидат парите самите земјоделци кои до ден денеска за пресходната година 2017 пиперката се уште не е исплатена на самите производители. Во пазарна економија знае се купи, плати. Нема нас, никој не чека за ѓубре, за репроматеријали, така да мислам дека рокот треба да е 15 дена и ако има фирмата пари да депонира на сметката, да и се дада лиценца да откупува. За овој проблем земјоделците проговорија и на трибината во Конче пред владините представници. Смета дека како земјоделци се немокни пред трговците кои стануваат се побогати за разлика од нив. Земјоделецот 5 години не може да се купи едно палто, да не зборуваме за кола. А трговецот за една година ќе направи фирма и купува и джипови, и откупните центри купуваат джипови, коли, станови. Земјоделците треба синдикално да се организираат за да бидат силен партнер во преговорите со трговците и откупувачите, порача од владата. Министерот Николовски не ја исклучи можноста за кратење на роковите за исплата на откупениот зеленчук. Вклучително и сите социјални партнери на некој начин на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, се со цел да ги дефинираме овие политики во делот на кратењето, дефинирањето на роковите и на дополнителните инструменти со кои што земјоделците ќе бидат посигурни во делот на откупот и на платењето. Законот за земјоделство дава можност за авансно исплакање на откупениот зеленчук во рок од половина година, но предвидува исклучување на договори во кои ќе бидат регулирани откупните цени, но и роковите за исплата на откупеното производство.